Од денеска продолжува втората фаза од штрајкот на локалните медиуми кој опфаќа прекин на програмата со црн телоп на секој реален час во трајање од по 5 минути. Истовремено локалните и регионалните медиуми објавуваат и прекин на следење на настаните и активностите на институциите на органите на локалната самоуправа, на градоначалниците и на јавните предпријатија. Оваа втора фаза ќе трае се додека представници на владата не реагираат соодветно и започнат преговори за исполнување на барањата на медиумите организирани во Сдруженијето Медиум Објектив. Доколку и по овие поблаги форми на штрајк нема никаква реакција од надлежните, Медиум Објектив ќе организира протестни собири пред владата и другите институции. Покрај тоа, Сдруженијето апелира до градоначалниците и до сите релевантни фактори на локално ниво да преземат мерки и активности за решавање на проблемот, бидејќи покрај граѓаните, тие практично се најзасегнати од неработењето на медиумите. Истовремено, одговорните во локалните и регионалните медиуми им се извинуваат на гледачите поради прекините на програмата, но истовремено бараат разбирање и подршка да ги остварат своите права. Во спротивно, ќе дојде до масовно згаснување на локалните и регионалните телевизии и радија, што ќе представува тежок удар врз демократските процеси во државата.